Ovaj, a Petar Damčevski, poverete. A ti šta i soništa? Ajde, što ti je... Dobar den, i oficijalno dobro ni dojdavte. Dobro mi najdobre. Благодарим за оваа убава песна, ама пред да го започнеме разговорот, не знам колку е точна информацијата, дали некој вчера славеше роден ден? А, да, среќен роден ден. Нека се среќен и да се множат годините и цел живот да ти биде вака убав како убава. Песна, убава. Песна. Да. Со песна, така. Може ли една поза да го честитаме на еден ден по ноцна, ама така се трепна се? А, убава е секој ден да е роден ден, не ли? Мене секој ден бил. Со добра песна, добра музика. Работно го поминавме, ме баш за тоа си не кажа ми многу да ми работи. Ова наше мило дете македонче, ние дојдеме во Мелбурн. Ова песна како за мајка и синеве, имавме можност да си ја снимиме. Малку е тажно, нели? Имаме сите ликови некаде далеко во диаспората што ни фали, што ни недостига, што не можеме да го видиме секогаш вака во живо, него повеќе сме нели на тие телефони поврзани, така да тешко е. Тешко е, ама не леве, песната е таква што го прави оној мост да биде подес. Како се случи со работката? Многу добро потина работата вчера. Само микрофонот, така што се многу добро потина вчера, спот си снимавме во Лешок и во Бела Мија. Многу беше. Ова е ваша прва, односно твоја прва песна или имаш и порано снимање? Имам предлани, кога бев во Македонија, снимав две песни со маестро Горан Милошевски. И... Сега е во план, нели? Да. Да снимам и албум. Да, албум да си снимам. Бев во Меракмејана еднаш. Значи, во студиот е познат. Да. Значи, постои љубовта за музиката, за традицијата, за Македонија. Како конкретно се случи оваа песна? Бидејќи текстот на вистина е нешто што секого може да допре, бидејќи секој од нас, како што кажавме, има некој надвор од границите и сите тие што се надвор од границите некако сакаат да се вратат и копнеат за овој македонски зрак сонце тука што го имаме. Како почна вашата соработка? Како се случи оваа песна? Помала од него кога работев со мојот Горан Милошевски. Исто така како со него што работи сега и го учи да биде пејач и вокална техника и како треба се да прави понатака и со поп музиката и со фолк музиката, така и јас како него бев толкова малечка и стигнав до овој степен сега да имаме толку албуми за нас, толку многу песни, толку награди и фестивали. И така да, со Горан јас сум нели од многу мала, си го сакам и го почитувам многу. Ми кажа дека тој работи се уште и со, не само со Петар, него со многу дечиња. Тој има школа за учење и за гитара и за пење. И Горан вика, имам едно детенце што пее многу убаво, вика, ќе дојде од Австралија. Сакам, вика, со него да испеете да направиме рече една песна, да видите како мајка и син за таа тугина, пошто тој многу добро знае дека и нас ни фалат што имаме луѓе таму. И така излезе со работката, ете да видиме заедно со Петар, испаде една многу убава песна на текстот од мене Делковски, а музиката и аранжманот целосен на нашиот Горан Милошевски. Нашиот маестро Неврински, отсвирек Саша Неврински, значи хармониката. Така да испаднете една убава песна што мислам дека ќе остане да слушаат и нашите македонци, и македонците сите во диаспората. Тажни се овие песни, ама тоа е реалноста, тоа е вистината македонска за многумина. Тажни се, но верувам дека се за многумина кои што се надвор од државата, се некако мост со нашиве тука. Да. И мислам дека треба да продолжат да се создаваат вакви песни, бидејќи еве на младите кои што се надвор им се некако патокас и всушност и младите се едуцираат за Македонија и за тоа што се убаво имаме тука. Ја сакам Петар да го прашам токму тоа што го зборувам. Значи, корените не се забораваат. Зошто е обично, нели, тинеџерите кои се на твој возраст повеќе бегаат во забавната, во поп музиката, зошто токму народната музика? Кажи да да, знам јас веќе за разлада дека си и дел од фолклорно друштво, значи долго време си со фолклорот. Со фолклор сум од најмала возраст, 5 години мислам. Сега
сум префрелил со нова група, Милко Дијане Сандански, у Мелбурн. И многу го сакам фолклорот. Да не заборам од каде сум, корените. И да. Ова треба да се поздрави меѓувреме, а гледам и дел од инцидентот вчерашното снимање од спотот и ова ексклузива ја добивме благодарение на еден човек кој е позади камерите и е задолжен за целата организација кога станува збор за кариерата на Лени. Како поминавте вчера? Убаво ли беше? Да, убаво. Многу топла. По-топла од колку во Австралија? Да. Топло. Ми дојде доста топло вчера. Да, по-топло. Па сте ги одбрали баш овие најтоплите денови. Така, затоа што тие нема да бидат долго тука, затоа ми беше многу мило и да испромовираме оваа прекрасна песна, да остане да се ја слуша нашиот македонски народ. Сакаме да кажам за спотот, имавме приубави локации. Ване Интеда Петковски, значи, го снимаше видеозаписот. Се снимаше во Лешок, нашиот прекрасен манастир во Тетово, има, мислам, доста кадри тамо. Се снимаше во Бедва Мија, ни требаше еден дел каде што излезе на една дели стара куќа, што не си ја посетил долго време, па се враќаш да си ја видиш, нели? Така да, за цето ова, за целото сценарио, за целата режија, кореографијата на самите играоци, е мојот сопотни режако Јургиски. Без него нешто рекол. Да. И што сакам да кажам, играорците, тажна е песната, значи немаше простор дека можеле да играат на неа, меѓутоа, доколку ги немаме нив со тие наши убави традиционални носи и нашето знаме македонско, другше мислам дека на друг начин не би можеле поубаво да представиме нашата мелодија. И сега кога сме кај сите оние нови нешта што се случуваат, кај тебе на почетокот од емисијата слушнахме уште една нова убава песна. Како поминавте на Маландово, јас ве гледав на преносот. Какви се искуствата од ова издание на Маландово? Маландово поминам многу убаво. Како и секогаш што ни сте многу добри домакини, самите маландовчани. Имаше преубави песни. Ми беше многу мило што оваа година јас не ми е прв пат да настапувам на Маландово. Имаше доста млад свет, значи, како што рекаме, ние одиме со годините напред, доаѓаат нови генерации. Многу ми е мило што тие деца продолжија со една таква убава македонска ново компонирана народна музика. Така да се изненадив на вистина колку преубави деца и преубави генерации доаѓаат до прва. И мислам дека Маландово мора да се задржи како еден фестивал што е на тоа ниво. Зашто сепак таму треба да имаат тие деца што сакаат да пеат, нели што се одбрани, да имаат на вистина знаење во музиката и да знаат на вистина да пеат во живо, зашто се пеат во живо. Така да ми е многу мило, преубаво поминав ете таа песна, нашиот директор, кој мене ми беше професор, во едно Живо Енгишич, ми рече Ленче, Лени, ќе ми биде мило доколку дојдеш, ева една песна преубава за тебе, тој знае дека јас веќе во подготовки е новиот албум, таму до септември-октомври би требало да излезе. И така излезе таа една преубава песна на текст на Цани Трајчевски, а на музика и аранжман на Лјупчо Бубе Анастасија. Видите дека фестивалите не ја остануваат кај младите, но ништо не са младите без поддршка од поискусните, би рекла. А ова е, за ова е доказ дуетот кој што имавме можност да го слушнеме денеска. Дали се планираат уште некои вакви проекти? Да речеме со децата од Надбор кои што сакаат да создаваат и да прават музика во Македонија, или пак дали се планира промоција на овој видеозапис и песна во Мелбурн? Дали имате некои планови или очекуваме да кажам таму си знаат сигурно, па би требало тоа да биде така нормално дека детали таму ќе испромовира оваа песна. Се надевам и му посакувам многу убава иднина понатаму во музиката, затоа што едно стварно златно мило дете со преубав глас, многу музикално. Јаме што најбитно е сака македонската народна песна и македонските кори. Точно. Сигурно дека има и многу други соработки, не само вака со мајки, со татковци, него и со девојчиња, не така да мислам дека се надеваме дека може и ќе отидеме и да ги посетиме, доколку успееме во преговори со некои настапи во Австралија,
само да видиме како ќе излезе. Така да мислам дека ќе има сврабетна допрва, тој со голем допрва треба да ја продолжи и да учи. Да, во меѓувреме, пред да заминете, до кого остануваат овде во Македонија и дали се планира и некоја друга песна да, да се сними или за сега ќе остане ова, па на следното доаѓање ќе се снима нешто ново? Ние сега ќе одиме назад, тоа сад е јули месец. И да, се планира поечни песни, може и албум да се планира саме со Горан и... Значи, ќе има многу убави, нови нешта. И повторно да не дојде. Да, Петар секако нели со денешната технологија постои можност за работа, така да го прават, да се радија тука да се монтира пресната повторно да се препрати така да далечината веќе не може ништо. Не е проблем. Некако светот го имаме на дланка, а особено кога станува збор за добра песна, песната сегде лети брзо, нели брзо. Кога сме кај добрата песна во последното гостување кога ни беше Рени овде, помот беше незиниот концерт. Го одржавте, од реакциите што са до мене било навистина преубаво, место немало доволно за сите што сакаат да уживаат во тоа убава песна. Како се впечатоците ве прилика да искористиме, мислам дека колегите од режијата имаат и уште едно такво парче од концертот да покажеме дел од атмосферата. Јас искрено, ми беше, знаете, и сами бев тука, бев многу со преголема доза на одговорност. Иако јас сум цело време нели на сцена, многу пати сум кажувала, не само на оваа сцена, стварно беше голема одговорност, меѓутоа концертот помина преубаво и тој народ, цел тој народ што беше дојде за сите нас, и за мене, и за моите гравурци, за моите гости, да пее во еден глас со мене, тоа беше за мене стварно едно убаво искуство и не застанувам тук, тоа ми даде еден подтик, да продолжам понатаму, планирам оваа година барем уште во три градови во нашата Македонија да биде концертов во планија Скопје, нашата Битола, Охрид, овој концерт повторно да биде изведен. И секако не застануваме тука, мора македонската музика што повеќе да се презентира. Нормално дека во денешно време нашите пејачи малку ни е не баш лесно доколку државата не застане зад нас. Министерството нели со самофинансирање или со спонзори не е воопшто едноставно. Но ги будрам сите мои колеги, сите пејачи да имат повеќе храброст, да се борат и да прават вакви концерти, да има што повеќе македонска музика. Затоа што публика има и сака да ја слуша македонската песна. Тоа е тоа и дека ако се сака, се иска може. Не точно дека не по секоја цена, но меѓутоа ако тоа наистина и искрено го сакаш од душа и срце, ќе изгледаш начин својата музика да допре до нашиот македонски народ. Верувам дека пораката ќе стаса до твоите колеги, а јас верувам дека ви со твојот тим ќе успеете песната и овие убави настани и од Тетово да ги прикажете во другите делови од Македонија на задоволство на публиката. Може би ќе има прилика да ја отпеете и оваа дуетската песна, ако не тука во Австралија сигурно. Така е, така е. Песната ќе остане да живее, секоја прилика кога ќе биде тој тука, ние ќе си ја пееме таа песна. Да може што повеќе народ да ја слушне, да им се допадне и да останете во архивата на македонската музика. Рени, благодарам многу за преце, за времето, за убавата музика, убавата песна и новините што ми ги носите постојано. Петар, благодарам и тебе и почесто да те гледаме во Македонија и со уште многу вај вести. Фала, благодарам што бевте дел денеска од тенцијата. Многу секогаш сме... На ваша покана ќе бидеме тука, ни е чест што бевме денеска дел. Вашата прекрасна качема, да имаме уште многу вакви преубави емисии, многу нови пејачи, многу играоци. Посакувам на Македонија уште многу вакви емисии да има како качема. Благодарам убавите зборови. Удоволството е големо кога имаме убави гости. Сега пред да го најавиме прилогот, јас само да им кажам на гледачите дека кога смекае Австралија гостувањето од Австралија, веќе наредната недела, нема да кажеме дали ќе биде во саботата или неделата, ама имаме договорено гостување на културно-уметничко друштво кое не доаѓа токму од Австралија.
Гледаш, значи некако видуваме мост меѓу воќелија. До крајот на сезоната ќе имаме други две културно-уметнички друштва кои ќе доаѓаат од Австралија и ќе го презентираат сето тоа што таму и начинот на кој што тие го чувате регионот. Така, значи македонската музика и фолклор нема граници. Така. А немаат граници ни бавите интересни приказни кои што се создаваат.